Од опозицијската ВМРО ДПМН и денеска го повикуваат шефот на државата Стево Пендаровски да обелодени во јавноста, кој точно барал од него амнестија за експремиерот Никола Груевски. Откако од председателскиот кабинет вчера посочија дека посредници од политички и безбедносни структури блиски до опозицијата, годинава во два наврати му предлагале на Пендаровски да размисли за помилување на одредени сегашни и поранешни политичари. Од ВМРО ДПМН велат дека тоа е лага. Пендаровски да престане да се користи со флоскули и со титули, туку јасно да излезе во јавноста, кој тоа се консултирал со него за амнесија, воспротивно, ке го сметаме за уште една пласирана лага од него. За жал, председател на државата е фикус на власта и председател лажго. ВМРО ДПМН е голема партија со своји јасни ставови. Измените на КЗ се за амнестија на власта. Од владеачката СДСМ пак велат дека нема пазар за било каква амнестија. Јавноста многу добро знае дека имало случаи кога сме преговарале со ДПМН, например Законот за јавно обвинителство и други закони, каде требале да направат некаков компромис. И секогаш, буквално секогаш, ДПМН доаѓале со главна тема отварање на судски случаи и секако судските случаи биле нивни услов. И сакале да дискутираат токму само за тоа. Ние тоа го немаме прифатено, ниту ќе го прифатиме во иднина. Од опозицијската алтернатива пак вчерашниот одговор од председателскиот кабинет го протолкуваа како потврда од Пендаровски дека лидерот на интегративците Ахмети е тој што барал амнестија за Груевски во замена за двотретинско мнозинство за уставните измени. На нашето прво јавно прашање, дали Али Ахмети ги молеше до небо некој од меѓународната заедница на средба во Скопје да дозволат амнестија за Никола Груевски, одговори председателот Стево Пендаровски. Ви благодариме, председателе, што ја потврдивте нашата информација, напиша првиот човек на Алтернатива Гаши на Фейсбук. Неодамна нистата тема, кој бил во Будимпешта и што договарал таму, преку социјалните мрежи се препукува и првиот вице-премиер Артан Груби и комановскиот градоначалник Максим Димитриевски. По изгласувањето на измените во кривичниот законик, Димитриевски тврдеше дека Груби на средба во Будимпешта барал помош од екс-премиерот, додека пак Груби го обвини дека токму тој во Будимпешта договарал гласови од ВМРО ДПМН за да победи на локалните избори. Крај на препукувањата на релација Груби Димитриевски стави Груевски, демантирајќи дека за таква цел остварил средба со некој од овие двајца политичари.